Що е електрична опрема и уреди? Електрична опрема и уреди представуваат сите производи кои за својата правилна работа во потполно зависат од електрична енергија. Електричните производи содржат различни опасни материи и материјали, како што се олово, жива, кадмиум и бромирани забавувачи на пламен, кои може да представуваат закана за здравјето на луѓето и за животната средина, доколку не се управуваат правилно. Електронски отпад представуваат сите електрични електронски уреди, кои не можат повеќе да служат за нивната намена, бидејќи се дотраени и престанала нивната функција. Исто така, станува збор за уреди кои ја изгубиле вредноста за нивните собственици и се едноставно фрлени од корисниците, а може да бидат функционални и употребливи. Електронскиот отпад може да содржи вредни материјали, како што се бакар, злато и алуминиум, кои може да се обноват и повторно да се користат преку рециклирање. Примери на електричен отпад вклучуваат компјутери, лаптопи и таблети, телевизори, радија, мобилни телефони, апарати за домакинство, опрема за осветлување и електрични алатки. Што треба да се знае за отпад од електрична опрема? Со рециклирање на компјутери тешки околу 30 килограми се добива дури 25 килограми суровина од прва категорија, која може да се врати во производство, и скоро 5 килограми суровина од втора и трета категорија. Глобално електричниот отпад расте со годишна стапка од 5%, што го прави најбрзо растечки отпад на планетата. Дури 70% од дајте отпадот може повторно да се употребува, што значи дека истиот може и мора да се рециклира. Рециклирањето е најдоброто решение за јавното здравје, животната средина и економијата. Неправилното отстранување на електричен отпад и негово фрлање на депонија може да има значителни влијанија врз животната средина, како што се контаминација на почвата, загадување на водата, загадување на воздухот и климатски промени. Значи, клучно е правилното отстранување на овој вид отпад од домот и животната средина, за да се минимизираат неговите негативни ефекти. Што можете да направите? Апаратите од помал обем кои се во употреба можете да ги донесете во просториите кои се опремени со соодветна опрема за диагностика и поправка, кој Полимат 13 ги обезбеди во соработка со Обштините Богданци и Дојра. Просториите можете да ги најдете во Обштинските згради во Богданци и Дојран или можете да се јавите на телефонскиот број 075-393-306 и ние ќе ве насочиме што можете да преземете за да се ослободите од овој вид отпад и да ја заштитиме животната средина за идните генерации.